За жал, истражувањата покажуваат дека судовите се институции со најмала доверба во Република Македонија. Јас се надевам дека соработката која што денеска се воспоставува и на еден официјален начин меѓу судиите и новинарите ќе помогне во враќање на таа доверба која што е изгубена и секако ќе овозможи работата на судовите да биде работа која што ќе биде правилно презентирана во медиумите, но исто така и работа која што под контрола на медиумите ќе значи спроведување на она што значи законски прописи во Република Македонија. Затоа јас јавноста, не само во работата на судовите, туку и генерално во работата на сите државни органи, ја сваќам како партнер во чување на правниот поредок на Република Македонија и особено во делот на работата на Министерството за правда, јавното мислење, јавноста ја сваќам како партнер во спроведувањето на реформите кои што ни се итекако потребни и се предуслов за нашето евроатлантско интегрирање.